На работната маса имам инфломастери, харди, лизари, тутен, полтирчина, запалта, неколку книги и буфче што се плати на светлина од ламба. Би сакал да имам цвеќе, но не влегува многу сончева светлина во мојата ателјенца и ако ставам какво било растение, автоматски ќе го осудам на смрт. Пробав со пластични цветиња, пластични овошки и зеленчуци, но со тоа само направив пчелите да паднат во депресија. Сега давам пола од мојата плата на еден локален психијатар кој ми вети дека ќе ги излечи кутрите пчели. Би сакал да имам орхидеи. Црвена, бела, розова, сина. Се едно. Ќе се зборуваме за минатото, сегашноста и иднината, за децата кои врескаат низ улици за време на полицијски час и за нивната фасцинација од разни шарени зомбиевци, за соседите кои од досада се ги риваат, па повторно се ги градат куќите, за сокриените сообраќени знаци во мојата населба, за политика секс, за шпански и турски серии, за класична музика, за крајните рокови, за смртните казни, за паниката која ми тече низ уши и ми пее балади, за црвената и зелената боја, за се што може да не текне во едно сосед обично неделно приключерие, кога дури и птиците молчат, слушајте се и брзите дживкање на своите срца. На работната маса имам 12 керамички предмети, мастери, карти и ризари. И по едно ах, ох и ох, кои трепарат како одамно исчезнати звезди во некоја одамна напуштена галаксија. Точки не изгреј сонце. Дали може овака да си направам полесно? Откако трае пандемијата, која го покри светот со целофан и го смести во изолиран излог далеко од очите на луѓето, јас почнав сам да си мотам цигари. Сите цигари што ги мотам се различни и за секоја од нив ми треба различно време. Прво земам филтер и го ставам во уста, како столар со клинец. Потоа вадам ризла и на крај ставам онолку тутун, колку што ми се конзумира во моментот. Понекогаш помалку, понекогаш повеќе. Потоа ја обликувам цигарата во помалку или повеќе препознатлива форма. Го лизнувам лепакот и цигарата е готова. Обично ја палам веднаш и ја пушам за 2-3 минути. Го влекувам длабоко и го чувствувам чадот до левиот прст на мојата нога. Кога дозата никотин убаво ќе се всади во моето битие, ја гасам цигарата во потелникот и продолжувам да правам што и да правам во моментот. Често не правам ништо и само гледам во облаците над мојата глава. Некои од нив имаат запреки, некои извичници, некои прашалници, но крајот секогаш на нив се појавуваат точки кои ме чешаат до изгресонци. Комшискиот Петел, кој е обседнат со точкистите облаци, ме прашува дали на нив на вистина има точки или му се причинуваат поради кокошкиното слепило што го мачи последниве неколку месеци. На вистина, му велам и му намигнувам. Потоа долго пиеме кафе и го чекаме крајот на светот облечени во целофани и сместени во некој изолиран излог далеко од очите на луѓето.